После воведувањето на новите мерки од страна на владата во Прилеп се зголемува бројот на граѓани кои што се вакцинираат, но исто така деновиве има и благо зголемување на хоспитализирани лица од ковид-19. До денес во Прилеп биле вакцинирани 38.000 граѓани, од кои што 20.000 со двете дози. Видно е зголемувањето на интересот на граѓаните после воведувањето на новите мерки кои што вклучуваат присуство во ресторани, во кафичи, претежно од страна на помладата популација. Секојдневно имаме по 1000, 1100 граѓани кои што доаѓаат во нашиот пункт, од кои што 500 се со втора доза, а над 500 граѓани, 540, вчера имавме 570 со прва доза. И дел од граѓаните, особено помладите, признаваат дека неможноста да се влезе во кафеаните и рестораните е главна причина за зголемувањето на бројот на заинтересирани граѓани кои што се вакцинираат овие денови. Прв пат, да. Што ве натера да се вакцинирате? Па онака сите се вакцинираат. И да се вакцинирам и јас. Колкава е заинтересираноста кај младите? Слабо, повеќе за кафичи сака да се вакцинираат, да може да влегуваат. Најмногу мерките. Ама инаку и треба обврска да ни биде на сите да се вакцинираме. Која е вашата порака, еве, како млад човек до вашата генерација? Кој како верува и како мисли, така да постапи. Што беше пресудно да одлучите да се вакцинирате? Бе, шо беше? Ај, почекуваме како ќе биде, шо ќе биде со вакциниве, да разбереме шо ќе биде, како ќе биде и тоа. До сега зошто чекавте? Не беше во таму село, ладно, никој не беше. И така, нема мака. Во моментов во Прилеп се хоспитализирани 18 граѓани во модуларната болница, од кои што 16 се на кислородна поддршка. Никој од нив не е вакциниран, но деновиве во Прилеп бил регистриран и првиот случај на заболување од ковид-19 и покрај примени две дози на вакцината. Досега имавме ние тројца пациенти кои што беа вакцинирани делумно, кои со прва доза, кои со втора доза, но немаше поминато одреден период од 14 дена од приемот на втората доза. И имавме такви граѓани со двете дози кои што беа вакцинирани, но вчера имаме пациент, не е хоспитализиран, морам да напоменам, и нема симптоми, позитивен на ковид-19, со примени две дози на вакцина и поминато оној период од 14 дена. Досега во Прилеп со ковид-19 се заразиле 8443 граѓани, а во моментов активни се 102 случаи.